Македонскиот ракометен репрезентативец Дејан Манаско важи за еден од подобрите спортисти во Македонија кој своето срце го остава на терен. Левото крило на Веспрем, за разлика од повеќето, веројатно не многу милува да биде активен на социјалните мрежи. А исклучуваци има само кога ракометот е во прашање, па тогаш знае да сподели некоја фотографија од терен и од неговите колеги. Па токму поради ова разговаравме со него на Скайп и го прашавме дали си го знае пасвордот на Инста или на Фейсбук и дали преку социјалните медиуми си има фатено женска за озбилна. Па, не знам дали ја ти одговорам на прашање. Шал. За озбилна не знам. Треба да размислам. Меѓутоа да. Ќе одговорам да. Сум фатил девојка за озбилно преку Инстаграм, да. Дали си го знаеш пасвордот на Инста? Си го знам, како не. Исто така го прашавме која песна знае да ја запе и да ја нарача во кафана. Многу. Па не знам, некоја наша македонска, пошто тука нема кафани, така да ми фалат кафани понекогаш. Така да наша македонска не би издвел некоја, меѓутоа, ете, некоја наша изворна македонска. Со нас го сподели советот кој цел живот ќе го памети од својот татко, но и откри дали е татин или пак мамин син. Па, сум добил многу совети до сега, така да, не знам, едноставно, повеќе критики сум добил кога бев помал, меѓутоа и совети сега кога, меѓутоа, не знам, не би издвел са ништо специјално, меѓутоа сум ги почитувал сите тие совети и критики, сум гледал да прифатам све што ми кажувал додека бев, поготово додека бев помлад. Така да сега во моментов не ми се меша многу, така да не знам, не би извел нешто посебно. Од 14 години живеам сам, така да не би рекол ни мамин ни татин, него свој. Ни откри колку му недостасува семејството во Велес. Па се слушам скоро секој ден, со мајка ми секој ден, затоа што сака све да знае, нормално, као и секоја мајка. И ми фалат секој, дека ми фалат, не се гледаме многу често, затоа што се и они зафатени со работа. Јас немам многу доволно време да одам во Македонија и сега и со ситуацијава поготово. Но се надевам дека наскоро ќе се среди све, па ете ќе имаме време да поминеме заедно. Ни кажа и кој е најзабавен од македонските ракометери. Ги нема више, беа Филип Миркуловски и Фичо Лазаров, они беа така највицкасти, меѓутоа ги нема више, така да сега, не знам, Кузмановски можна. Ни кажа и кој е најголем фраер во Веспрем. Ја, се шалам. Во Веспрем најголем фраер, поимање. Имаш и порака до своите фанови? Тие млади фанови, мои кои ги имам да играат ракомет, да продолжат да тренираат. И ништо, посакувам на сите добро здравје, да се чуваат од оваа ситуација во моментов и се надевам дека наскоро ќе се среди све и ќе се гледаме на трибините. Толку од мене, фала ти Миро и се гледаме во некоја наредна прилика. Ало беше Дејан Манасков и нашите блиц прашања поставени кон него.